Иван Ивош за време на неговиот меден месец со сопругата Јелена во египетското одмаралиште Шарм ел Шеик во областа Шаркс Беј. Тој ја забележал, снимил и пливал со најголемата ајкула во светот, кит ајкулата. Поради својата реткост, забележувањето на овој вид риба се смета за многу среќно. Китопсина е најголемата кит ајкула во светот. Тој е огромен и може да достигне максимална должина од околу 18 метри, иако повеќето од нив се во просек долги 12 метри. Животното од видеото е долго околу 15 метри. Нуркачот што беше со мене има преку 4000 нуркања годишно. Тој е од Египет и само еднаш во животот видел кит ајкула, и тоа многу помало. Овој беше навистина голем и во совршена состојба. Има убав распоред со точки без оштетувања. Има многу среќа, пишува Иван. Му мафтав на Ахмед, направив звук за да ме слушне, кога слушна веднаш отиде да ја вклучи камерата. Останав во областа каде што беше ајкулата и потоа снимавме. Бевме луди од среќа. Јас, значи тоа е навистина среќа, бидејќи е многу ретка копија, вели тој. Отправни, грешка. Отправин, гледав само точки, ми го покриваше видот, потоа ја видов неговата глава и препознав што е. Тој исто така направи пресврт, беше навистина убаво. Овој друг нуркач не можеше да поверува. Погледнете ги сликите колку бевме среќни, објаснува Иван за средбата со китот ајкула.